Онце за Трцино е долга 105 метри, а широка 162 метри, зафаќа површина од 15.000 метри квадратни. Акумулацијата изобилува со крап и лињак. Капиталните примероци на крап се ловат на современа крапска метода со олово на дно, на разни видови на били и на традиционален начин со пливка на пченка, леп и разни видови теста, подготвени од локални рибари. На езерото се одржуваат и домашни и меѓународни натпревари во крапски риболов со богат улов. Акумулацијата Турија се наоѓа во сливот на реката Турија, 4 километри узводно од селото Добрашинци и 16 километри северно од градот Струмица. Акумулацијата опфаќа површина од 180 хектари со максимална длабочина од 54 метри. Акумулацијата располага со капитални примероци на крап и сом. Крапот се лови од брег и од пловен објект, се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леп, разни видови на црви. Но последните години сѐ повеќе застапен современиот риболов на крап со олово на дно. Сомот се лови и на природни мамки, како црни црви, пијавици, риби, птици, жаби, но и со големи воблери, силиконски мамки. Се лови штука на разни природни мамки, како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови и на многу видови блинкери и воблери. Езерото изобилува и со големи кострижи, кои се права атракција за риболов со лесни вештачки мамки, како воблери, блинкери и силиконци. Акумулацијата Водоча се наоѓа во сливот на реката Водоча, 4,5 километри узводно од селото Водоча и 14 километри западно од Струмица. Акумулацијата опфаќа површина 190 хектари со максимална длабочина од 42 метри. Езерото изобилува со краповидни риби, како крап, караш, толстолобик, црна перка, клен, белица, лињак и мрена. Крапот се лови и од брег и од пловен објект. Се лови на традиционален начин со пливка на повеќе видови природни мамки, како пченка, леп, разни видови на црви. Се лови штука на разни природни мамки, како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови и на многу видови блинкери и воблери. Америчкиот сом, кој го има во изобилство, се лови и на природни мамки, како црви, пијавици, риби, птици, жаби, но и со големи воблери и силиконски мамки. Езерото изобилува и со бела риба, како клен, црна перка, лињак и нивниот риболов е права атракција. Грабливата бела риба се лови на природни мамки, како леп, црви, пченка, пченица, рипче и на помали блинкери, воблери и силиконци.